Ние денес на лице место ќе ставиме акцент на денешниот ден, односно 24 октомври, денот на Обединетите нации. Имено Обединетите нации одбележуваат 79 години од своето постоење и оваа година акцентот го ставаат, односно фокусот на одржливиот развој. Имено денешниот ден ќе се одбележи во градскиот парк со јавен настап. Моја денешна гостинка која што ќе говори повеќе како за настанот во градскиот парк, така и за денешниот ден и одржливото живење. Ово утро говорам со доктор Афродита Шаља, шефица на Канцеларијата на Фондот за население на Обединетите нации. Да ја посакаме добро утро. Добро утро на вас и добро утро на гледачите на утринската програма на телевизија Телма. Голема благодарност за поканата да учествуваме денеска. Како што и сама рековте, прво сакам на сите граѓани на нашата држава да го честитам овој ден, затоа што денот на Обединетите нации е всушност празник на сите нас. Како што и вие рековте, денеска, односно оваа година, се слават 79 години од постоењето на Обединетите нации, поточно од Обединетите нации, поточно од повелбата на Обединетите нации кога стапува во сила и која што е всушност подсетник на улогата на Обединетите нации во светот за потикнување на мирот, за одржливиот развој, како што рековте, но секогаш во центарот се човековите права. Што значи одржлив развој, може би? Одржлив развој, всушност дефиницијата за одржлив развој, за сите многу често користен термин, но да го разбереме малку подобро, тоа е пристап на раст и развој на човечкиот развој, при кој што во денешно време, значи во сегашно време, треба да се задоволат потребите на сите, без да се загрозат потребите на идните генерации. Ако добро го разбереме тоа, тоа значи дека нашето живење и задоволување, ако денеска правиме нешто за нас да ни биде животот поубав, поквалитетен, не значи дека со тоа ти треба да го загрузиме животот на идните генерации. Значи имаме одговорност и кон нас, и кон генерациите што следат. Што е целта и денешниот настан? Всушност, начинот на кој што го одбележуваме ние тоа во нашава држава е со тоа што сакаме да покажеме дека со масивно учество на сите граѓани, дека секој од нас има големо влијание и дури и мала активност и мала интервенција за одржливи практики може да направат големи промени. И агендата за одржлив развој 2030 е всушност одговорност на сите нас. Не само на државите, на државните институции, туку на сите чинители, дори на секој поединец. Во однос на 7-дневниот предизвик, кој што е дел нели од таа кампања за одржливо живење, што поточно ќе се случува во тие 7 дена? И кои се сите оние пораки, или пак се сите оние досега кои што ги кажавте, пораки до граѓаните? Значи, кампањата, како што рековте, е 7-дневна и одлучивме оваа година да ја одбележиме како семејство на Обединетите нации на начин што ги повикуваме граѓаните, значи поединци, организации, кој како сака да може да направи некаква, да спроведе некаква активност која што ќе ја документира и потоа ќе ја сподели на социјалните мрежи преку хаштагот и јас имам цел. Темите кои што се покриваат секој ден во текот на 7-дневната кампања се различни, се со цел малку повеќе да се фокусираме тој одреден ден на таа одредена тема, која што е значајна за потикнување и за забрзување на постигнување на целите за одржлив развој. Како, например, намалување на користење на пластика, како, например, сочувување на водата, како, например, размислувај глобално, делувај локално. Значи, што е тоа што глобално се случува или како нашите локални активности влијат глобално и обратно. Идејата е, значи, сите овие практики, што повеќе и сами да видиме колку е лесно, може би, некоја промена да направиме, но и кои се предизвиците со кои што се соочуваме. И со тоа не само да решиме некој проблем, него и да го превенираме тој проблем да не се случи. Значи, масивно вклучување на сите граѓани, не само на одредени поединци, баш да се покаже заедништвото во спроведувањето и во постигнувањето на агендата за одржлив развој.
Овој предизвик започнува од денес. Овој предизвик всушност кулминира денеска. Предизвикот е почнат пред 7 дена и секој ден, како што реков, има теми кои што се различни, мислам, пофокусирани. Меѓутоа, целата агенда е многу поширока. Ова е само да се илустрира и да се доближи до граѓаните, до сите нас, што е тоа што ние можеме да направиме, например, да не користиме пластика, да штедиме водата или да ја сочуваме водата, исхраната и така натаму. Значи, што е тоа со што можеме малку нешто секој од нас да направи, а всушност да има огромно влијание и да направи голема промена. Огромно влијание и да направи голема промена. Дали вклучувањето во овој предизвик сметате дека прави огромна промена? Секако дека зајакнувањето на свесноста за нашата улога е многу битна. Може би со некоја интервенција мала ние нема да направиме сега промена. Меѓутоа, самата свесност во секојдневното живење дека треба да внимаваме и да допридонесуваме е од огромно значење. И споделувањето на самите овие практики преку социјалните мрежи, а и денеска на самиот настан, ќе биде возможува платформа и простор да се разменуваат искуства. При самиот крај сакам да напоменаме нешто за јавниот настан, кој што го напоменав и во најавата и вие во текот на разговорот, што ќе се случува на самиот настан? На самиот настан денеска во 5 часот на школка во градскиот парк се повикуваат сите граѓани да учествуваат, мислам да дојдат да се соберат и она што го правеле или што не успевале да го направат во овие 7 дена го праве, имаат искуство кои што може да ги споделат, да ги споделат. Значи, не значи дека, повторно сакам да потенцирам, не значи дека правењето на нешто огромно, големо, треба нешто многу средства, многу труд да се вложи за некаква промена. Не, дури и малите нешта колективно кога ќе се соберат, како велат, една капка вода, ако капе на камен по долго време, успева каменот да го разори. Тука би сакала само да истакнам улогата на поединичните агенции во семејството на Обединетите нации. Значи, на почетокот кажав дека Обединетите нации се семејство на повеќе агенции кои што имаат експертиза во одредена област и имаат цел заеднички, тоест со таа експертиза да допринесат на оно што го кажав на самиот почеток. Дали е поттикнување на мир, секогаш човековите права ставајќи ги во центарот, дали е одржлив развој или нешто повеќе, значи се оно што е во агендата. Например, агенцијата која што јас ја представувам, а е членка на семејството, е Фондот за население на Обединети нации или УНФПА. И нашата, ние работиме со владите, со партнерите, да го напредиме сексуалното и репродуктивно здравје и да ја го спречиме, намалиме и да се справиме со родово базираното насилство. Например, сите тие, работејќи на овие теми, ние всушност развиваме практики кои што се одржливи и кои што придонесуваат за едно здраво население, особено за оние што се вулнерабилните категории. Како што се жени, девојчиња, лица што живеат во рурални области и така. Значи, секој оној кој што во одреден момент станува вулнерабилен или ранлив за да добие одредена услуга за да може да има добро здравје. Младите секако ни се во фокусот, но она што исто така на кое што ние работиме заедно со нашите агенции е и демографијата. Значи, демографијата звучи многу сувопарно, меѓутоа е суштината на развој на едно општество. Зошто? Многу е битно какво население имаме во смисол не само на бројка. Не значи секогаш дека голема или мала бројка на население е подобро или полошо, него структурата на населението што имаме по категории на возраст, по пол, по различни други класификации и категоризации ни помагаат да можеме прво тие луѓе да ги обезбедиме услугите кои што им следат, а секако и нив да ги вклучиме во развојот, максимално во развојот на нашата држава. Значи, ако знаеме дека, не знам, во нашава држава имаме ваква структура на население, така ги насочуваме услугите и нивните потенцијали и капацитети успеваме да ги искористиме во насока на развој на нашата држава.
Благодарам многу за разговорот и што имавме можност да кажеме нешто за самата кампања, за фокусот кој е ставен на одржливото живење, како и целокупно за денешниот ден. Јас ви благодарам вас и ги повикувам сите граѓани денес да ни се приклучат, затоа што самиот настан треба да биде многу, мислам, да покаже иницијатива и желба за поединечно и колективно вклучување во развивање на одржливи практики кои што ќе го подобрат нашето живење. Ви благодарам. Благодарам уште еднаш. Се разбира дека јас ќе апелирам до сите гледачи да се приклучат на седомдневниот предизвик, но се разбира да бидат дел и од денешниот јавен настан, односно да присуствуваат нистеот, кој што ќе се одржи денеска во 5 часот напладне во градскиот парк на Школка.